Болеста кокцидиоза е едно од најчестите заболувања кое се појавува кај стадата на зајаци, а е предизвикано од страна на кокцидии, едноклеточни паразити, што се наоѓаат во дигестивниот тракт на животното. Тоа влијае претежно на младите на возраст до 4 месеци, предизвикувајќи голема штета на стадото. Инкубациониот период на кокцидиозата е од 2 до 4 дена, а може да се појави во две форми. Цревна форма и црнодробна форма. Значи, од симптомите најчесто се проливи, потоа нехранење на животното, многу често зајците се подувуваат во областа на стомакот, потоа може да настане и диареа, исто така и обстипација на неколку денови и најчесто болеста завршува со смрт. Кои се факторите кои влијаат на појава на болеста? Причини кои се за оваа болест, значи, како причини би ги напоменал, значи, хранењето со неквалитетна храна, обично хранењето со мувлосана храна, потоа кисела храна, водата исто така е една од причините за настанување на оваа болест, значи гадна вода. За да се избегне појава на болеста, неопходна е вакцинација, но и добро и редовно одржување на кафезите каде зајаците се чуваат. Значи, како главен фактор би ја напоменал хигиената, значи, сите оние луѓе кои што чуваат зајци треба да обезбедат добра хигиена за нивните зајци, значи да обрнат внимание на храната, значи таа да не биде мувлосана, да не биде кисела и самата вода да биде пивка и чиста. Болеста е исклучително заразна и доколку се појави кај само еден од зајаците, истата бргу се шири низ целото стадо, што може да доведе до негово целосно уништување.